Еден на еден, овозможено од Golden Art, дом, не само стан. Мики, тоа не е тајна, стварно изгледа фантастично за 46 години, Мики. Фантастично, видете. Е, тоа е спорт, дами и господа. Ова ви прави спорт. А, и не само спорт. Не? Да, па пошто е да бъде квалитетна дрога и ова, и тако, и не само. Па мислим поштено. Поштено, да, да. Не, наравно. Не, нема глупости. Речите не дрогама, али ако веќе кажете да, само квалитетно. Срле, А добро, сад мало е неуместно. Ја имам 24, имам тај хормонски поремеќај, ако вама то смешно... Да, ово сте... ако сад кренуло збок тебе, на твој рачун, ово стварно... Ајде, смејте се, али... Шта се да радим, добро.